Кривично ќе се одговара оној кој што го возможил на друг да зима пари од градот Скопје со фалсификат. Свесни сте, јасно ви е што се случува. И мене ми е многу жал што после две години ни еден одговорен политичар нема тука на оваа сцена која што има рбет да каже, јас извинете, да знам метера Мицко ова и она да кажам, меѓутоа еве денеска нема да го кажувам. Тој човек е ракот на ова општество. Тој човек е ракот на Македонија. Молам, немојте тоа што цело време сега ми се случува, говор. Јас се извинувам. Политички говори тука слушнав од оваа говорница денеска минимум 10. Се до дневниот никому, никому да не се изгласа одлуката. Па како кога не ви дава Мицко да изгласате одлуката, ја не ве разбирам. Добро, како како? Во ред. Мицко не ви дава. Порачиња имате сите, не гласа или стани и излези од просторијава. Значи ја не ве разбирам. Вие излегувате на говорница со барање збор, без разлика кој сте и што сте. Ве молам седнете на место. Јас имам збор. Јас имам збор, не ве повикав како ве повикав. Вие изнесовте тешко обвинување за фалсификат. Јас ги имам списоците, имам копија. Со знаење на сите тука, со знаење на службите. Две дами, членки на совет. Едната заради патолошка бременост, другата заради борба со канцер. Им беше дозволено во неколку седници да се вклучат онлайн. Постоја снимки за тоа. По инструкција на сектор за поддршка на совет, значи по инструкција за на сектор за поддршка на совет, за да се евентира нивното присуство, нели, онлайн, јас имам подпишено со за. Таму стои мојот подпис. Јас не може да го фалсификувам мојот подпис. Сакате сега во ташна ги имам списоците. Стои за и подпишан Трајко Славески. Вие за ова ќе одговарате. Ве молам, затоа што ја отруфте атмосферата овде која што беше работна, ние не се согласуваме меѓу себе. Вие ја отруфте со политички говор. Подобро да не дојдевте.